По повод Денот на книгата, денес во Основното општинско училиште „Видо Подгорец“ во Колешино имавме едукативен забавен час со наши познати роднокрајни писатели на литература за деца, Киро Донев и Сузана Мицева. Бевме гости во учениците во четврто, пето и шесто одделение. И едноставно беше многу интересно. Децата слушнаат приказни, анегдоти, гатанки и други досетки од нашите писатели. Сето тоа беше организирано од Општинска установа Дом за деца и млади „Благој Мичето“ од Струмица, како вообичаена дел од нашата програма. Супер, овде во ова училиште има некоја традиција уште од порано, ја како што ги знам, тој колектив е еден од најдобрите во Македонија и таа средба со децата овде во Колешино секогаш кај мене буди посебни емоции, бидејќи тука врзан сум со споменици со Видо Подгорец, тука сум доаѓал уште како ученик, потоа како студент средношколец, деновите поминати со него тука под неговиот јавор по школото. Така ми се посебно драги и многу ми е мило што таа традиција продолжува овде во оваа школа да го негува ликот и делото на Видо Подгорец. Тој е мој, на некој начин, духовен татко. Посебно сум среќен што неговото дело сѐ уште живее и ми се чини дека духот негов уште шета овде под Беласица и покрај тоа што тој почива во Скопје, во гробиштата.